Добар ден. Еве не денеска во Прилеп, во посета на Тутунскиот комбинат со директорот и со градоначалникот на Прилеп, за да видиме како започнува откупот, односно сезоната на откуп на тутун. Секако ова е една традиционална посета каде што се означува, но и мое едно подобро запознавање и поблиско запознавање околу почетокот, секако и средба со тутунарите, разговор околу очекувањата. Она што можам да го кажам од последната средба пред две-три недели која имавме со компаниите кои што се регистрирани и вршат откуп, вкупно девет се на број. Имавме прилика да не запознаат со очекувањата, она што беше кажано дека сите се спремни, планираат сите да започнат во временскиот рок. Ова е, значи, на почетокот, а знаеме дека последниот датум е 15 декември за отварање на сите откупни пунктови. Очекуваат една добра сезона, квалитетот е исто така добар на тутунот оваа година, со тоа што сите веќе имаат обезбедени средства за исплата, постапката си тече како и секоја година, така да јас само би искористил некои податоци кои што ги имаме ние за 2019-та, односно реколтата веќе што ја имаме 18-та, 19-та. Кај нас, да кажеме, досега вкупно се верифицирани 226 мостри, се евидентирани 210 откупни пунктови, додека од овие 226 мостри од тутун, 204 се од типот Прилеп и 22 мостри се од типот Јака. Инаку за оваа година вкупно се засејани, значи засадени 13.342 хектари тутун и се склучени вкупно 32.798 договори од девет регистрирани компании. Во однос на издадените евидентни листови се вкупно 20.933 евидентни листови, а исто така како информација дека од следнава година, бидејќи со промените на законот, односно со донесувањето на новиот закон за тутун, е олеснета постапката, така да самите тутунари нема да одат да вадат евидентни листови, туку едноставно со склучување на договорите со тутунските компании, тие ги внесуваат во ИСЕТ системот кој што е во Министерството. Инаку, според наши проценки, оваа година во споредба со минатата очекуваме некаде околу 6% поголемо производство на тутун, така да останува да ги следиме сите овие работи, едноставно она што веќе и го направивме со Сојузот на тутунари, значи веќе се имаат поставени лиценцирани контролори, што се вели, на самите пунктови и очекуваме една добра и нормална, редовна, да кажеме, сезона и редовен откуп.